Dobro utro od Alfa televizija. Денеска темата е его. Сигурно сите се викате што со егото. Многу од луѓето ме прашуваат дали треба да имам его. И така како треба да имаш его. Затоа што егото е тоа што не води напред. Егото се стреми кога ќе поставите цел, кога ќе го видите резултатот, тој што сакате да го постигнете, кога ќе се видите себе си со веќе остварена цел. Егото е тоа што ја потикнува енергијата за да одите натаму и да ги остварите своите цели. Меѓутоа, тука има една замка. Доколку егото е поголемо од душата, тогаш нешто не е во ред. Тоа што работи за индивидуални цели. Егото му служи и служи на душата. Што значи тоа душата? Душата е она која што сака да се развива, душата е она која што сака да се спојува, душата има потреба од смисла, од придонес. Додека егото е насочено само кон остварувањето на цели. И ако вашите цели не се поврзани со смисла, со некаква смисла, не само за вас и за околината, тогаш се работи само за индивидуални цели. Не е лошо да се имаат секако индивидуални цели, меѓутоа, ако целите, како што кажат, немаат колективна смисла, тогаш остануваат краткорочни цели и не се добри за околината. Затоа запамтете, значи, кога и да сакате да направите нешто, исто така треба да почувствувате дека егото и душата ви се во хармонија, тоа значи дека давањето и примањето се во некаков баланс. Некои луѓе се навикнати само да даваат и кога треба да побараат, не знаат како. Некои луѓе па само барат, а кога треба да дадат, исто така не знаат како. Тука нешто е знак прашалник колку би се егото и душата во хармонија. Така да поставувајте цели, меѓутоа внимавајте на тоа што тие цели предизвикуваат во околината во која што живеете. Ви посакувам убав ден.